А чиј празник е Илинден, Илинденското востание? Македонско? Па се знае, македонско. Нема што да бараат Бугарите тука. Така. Македонската историја си е наша историја. Не можеме како сака некој си друг, па ние да мењаваме историја. Историјата не се менува. Една единствена е. Дале, што мислите, чиј празник е Илинден, Илинденското востание, чие е? Ја мислам дека е наше. Тоа. Македонско, нормално, македонска историја, нормално. Така. Ја веќе така онадевне порано. Али ми се чини дека не би требало да бидеме заедно А што мислите? на Илигден. Чиј цар е Самуил? Македонски. Македонски се знае. Ја мислам дека бил македонски. Дали мислите дека треба да се менува нешто во учебниците? Не треба. Без да ме прашаш, ќе ти кажам, не треба. Немаме заедничко ништо, ние сме Македонци, тие се Бугари. Дали Бугарите за време на војната имале окупаторска или Е, па окупаторска има. Јас сум од постарите. Така? Ја ги памтам се. Окупаторска. Окупатори. Повеќе од тоа, што друго ви кажам. Секој еден што дошол во Македонија не дошол да и посака добро на Македонија. Сака само зло и ништо повеќе. Сепак мислам дека биле и окупатори. Се знае, чим соработувале со германците, со фашистите, како би. Секој што оди на туѓа територија не може да биде ослободител. Од пред Втората светска војна, Балканските војни, Првата светска војна, секогаш бугарската држава била окупаторска.